Бајколенд. Аудио бајки. Црвенкапа. Некогаш одамна, во едно мало село покрај голема шума, живееше едно мило девојче. Сите ја сакаа, а најмногу нејзината баба, која ѝ подари црвена наметка со качулка. Девојчето толку ја сакаше таа наметка, што сите почнаа да ја викаат Црвенкапа. Еден ден мајка ѝ ја повика и ѝ рече: „Црвенкапа, баба ти е болна. Однеси ѝ ја оваа кошничка со леб и мед, но внимавај, не зборувај со непознати и не излегувај од патеката низ шумата.“ Црвенкапа кимна со главата, ја зеде кошничката и тргна весело кон куќичката на баба ѝ. Додека одеше низ шумата, пееше и ги гледаше убавите цвеќиња. Одеднаш пред неа се појави волкот. Тој изгледаше љубезно, но во срцето му се криеше лукавство. „Каде одиш, мало девојче?“ праша волкот. „Одам кај баба ми и носам храна“, одговори Црвенкапа, заборавајќи на советот од мајка ѝ. Волкот брзо смисли план. „Погледни колку убави цвеќиња има овде. Зошто не ѝ набереш букет на баба ти?“ рече тој. Црвенкапа се израдува и сврте од патеката за да набере цвеќиња. А волкот тргна по краткиот пат право кон куќата на бабата. Кога стигна, тропна на вратата, влезе и ја изеде бабата, а потоа се облече во нејзината облека и легна во кревет. По некое време пристигна и Црвенкапа. „Бабо, бабо, колку големи очи имаш!“ „За подобро да те видам“, одговори волкот. „Колку големи уши имаш!“ „За подобро да те слушнам.“ „А колку големи заби имаш!“ „За подобро да те изедам“, извика волкот и скокна од креветот. Црвенкапа почна да вика од страв. За среќа, еден ловец што минуваше покрај куќата ги слушна викотниците, влезе внатре и го спаси девојчето и бабата. Волкот побегна далеку во шумата и никогаш повеќе не се врати. Бабата и Црвенкапа беа среќни и благодарни, а Црвенкапа научи важна лекција. Секогаш да ги слуша советите на мајка ѝ и никогаш да не зборува со непознати. И така, сите живееа мирно и среќно. Ако ти се допадна бајката, притисни лајк, шер и сабскрајб. Се гледаме во следната бајка.